Tor – дигитална анонимност и заобиколување на интернет цензура. Алатката Tor ја штити вашата приватност преку прикривање на вашата IP адреса и локација. Ја возможува пристап до онлайн ресурси кои би можеле да бидат забранети или цензурирани во областа од која пристапувате. Целокупниот сервис е навистина едноставен за употреба. Тоа функционира преку пренасочување на вашата интернет конекција и испратени информации на системот повеќе случајно избрани релеи пред тие да бидат испратени на интернет воопшто. Инсталирањето на Tor е едноставно и се извршува со следење на неколку чекори. Најпрвин, преземете го Tor од www.torproject.org. Зачувајте го фајлот на вашиот компјутер и следете ги чекорите за инсталација. Употребата на Tor е навистина олесната со последните ажурирања и вклучува неколку софтверски алатки. Корисничкиот панел Vidalia, преку кој се поврзувате на мрежата, и Tor прелистувачот базиран на Mozilla Firefox. Корисничкиот интерфейс Vidalia овозможува лесно поставување и поврзување со Tor мрежата. Со двоен клик на файлот Start Tor Browser или Отвори го Tor прелистувачот од папката каде го инсталиравте Tor пакетот, корисничкиот интерфейс Vidalia веднаш ќе започне со поврзување на мрежата. Опцијата Setup Relaying или подесување на релеи овозможува поставување на начинот на кој се поврзувате кон мрежата на Tor. Односно, дали сакате Vidalia да функционира само како клиент или би сакали и вие да учествувате како релеј во или вон мрежата на Tor. Опцијата View the Network, односно погледни ја мрежата, овозможува преглед на релеите на светот според нивната оптовареност. Додека опцијата Use New Identity, односно користи нов идентитет, овозможува пренасочување на целокупниот интернет сообраќај кон нов идентитет со само еден клик. Штом поврзувањето заврши, Vidalia ќе прикаже зелен кромит, што всушност е и логото на мрежата Tor, проследено со порака дека успешно сте поврзани на мрежата. Tor прелистувачот автоматски ќе се стартува со почетна страница на која има информации за мрежата, како и вашата нова надворешна IP адреса. Со тоа можете да бидете сигурни дека сте поврзани и целиот ваш интернет сообраќај се пренасочува преку случајно избрани релеи низ неколку локации низ светот. Се разбира, сето ова звучи премногу добро за да е вистинито, па така и Tor мрежата има своји мани. Пред се, не можете да гледате и отворате видеа кои користат флеш за приказ, бидејќи представува безбедносен ризик. Исто така, веб прелистувањето преку мрежата се одвива побавно отколку во нормални услови, бидејќи сите информации и пакети се пренасочуваат и препраќаат низ неколку релеи. Најчесто разликата е незабележителна при нормално користење, а сепак придобивките во поглед на анонимноста се големи. Сега слободно сурфајте и бидете анонимни на интернет.